Dobar den. Promoviramo programa na Stevo Pendarovski. Заедно да излеземе и да донесеме промени за иднината на нашите деца и за сите да биде добро. Погледнете, ви благодарам. Пријатно. Пријатно. Добар ден. Ја презентираме програмата на председателскиот кандидат Стево Пендаровски. И имате тука неговата програма да прочитате, бидејќи Стево е председател, како што Македонија го заслужува. Да можете да се информирате и да го дадете својот глас за иднината на нашите граѓани во Македонија. Извинувам, само да ве прашувам, дали живее тука горе на Клима? О, не знам. Имам многу што. Во станот? Кај вас? Не, не. Дума Христосија? Не, не. Сотири Босилка? Не, не. Сотири Олси? Горе видете да не се на... Ова е Кирокрштевски платник 11/7, така? 11/1/7. Да, 11/1/7. Блес 1, стан 1. Да, да, така? Да. Ама не живе тој. Во вашиот стан се водат 32 гласачи од пустот. Во избирачкиот список се е дел. Не, не. Добро, и благодарам. Добро, и благодарам. Јас сум на Кодиски. Јас сум на Кодиски. Јас сум на Кодиски. Прогорат стан пискот. Се водат 2 пункта. Кога се Пеналко, Елфида, Јонов, Чува сте фирми живеалишта. Да. Правилно е што по откривањето на аферата со фиктивно запишување на избирачи на непостојни адреси, што помина година дена од локалните избори, тој проблем се уште не е решен. Покажува дека проблемот е институционален, онако како што се давани фиктивни лични карти, очигледно има волја да се среди тоа прашање на избирачкиот список, дори да е во поинаква состојба, јас сам така 20 години не живеам. Тука не може да прават да се одбори, па како не може да живеам. Тоа ја покажува на името на политичка воја да се пристапи на вистина кон фер избори. Бидејќи списокот е еден од условите кој што доста го потенцираше како проблематично прашање за обезбедување на фер демократски.